И за крај на ова 26-то издание на Фонија, специјално за вас направивме еден прилог, односно една кратка сторија. Прошетавме малку низ градот од нашата архива, извадивме некои стари графити, така да ќе имате во едно 3 минути време можност да погледате што некогаш го красело Скопје и што сега го краси Скопје. Графитите некои ги оспоруваат, некои ги подржуваат, ние сме во секој случај од оние вторите, веруваме дека во секој случај градот изгледа многу поубав и поинтересен. Па погледнете во следните 3 минути што ни порачуваат младите скопски урбани графит мајстори. Толку од ова издание на Фонија, се гледаме следниот понеделник.